Примерно. Сега, да. Извинете, ако можем практичен пример да дам, како изгледа европеизација под теркот на СЛСМ. Под Европска директива во 2023 година се менува Законот за аудио и аудиовизуелни услуги, во кој што се вели дека државата ќе издвои 1% од бруто домашен производ за да финансира агенцијата за аудиовизуелни и МТВ, МРТ. 90.000 евра долг има државата кон АВМУ заради тоа што не се усогласила со законот кој што сама го донела. Гледајќи дека не ги исплаќа парите, агенцијата ја тужи државата, односно Министерството за информатичко општество и бара скоро 4.8 или 4.9 милиони денари за надомест на штета плюс адвокатски трошоци, нотарски трошоци, трошоци на судска постапка и така натаму, затоа што државата сама донела закон, не си го почитува собствениот закон, министерот во МИОА не побарал дополнителни пари од владата, финансии не му одобрила во буџетот и не исплаќа на агенцијата за аудиовизуелни услуги скоро 5 милиони денари. Тоа е за 23-та година. За 24-та сумите се зголемуваат. За МРТ сумите се 10 кратно поголеми. Во каков абсурд живееме, дека државата сама себе се тужи, една институција со друга институција, заради тоа што самата не почитува директива на Европска унија, која што самата имплементирала во закон. Да, и сега ние ќе зборуваме за Европска унија на редниот период, во кој што ништо немаме применето во пракса и се тужиме едни со други, а ќер имаат само нотари, адвокати, вештаци кои што изработуваат и судот го оптеретуваме со тужби едни против други. Е, тоа го правиме. Тоа е Европска унија. Да. Ако немате реплика, би сакала прашање до Андоновски околу идната влада, составот на идната влада. Во еден подкаст Бујар Османи вели дека функционер на ВМРО ДПМН всушност ја дал идејата да се внесат бугарите во уставот. Меѓутоа, прашањето ми е условот на, речиси, на сите партии од албанскиот кампус од македонските албанци, се дека во владата ќе учествуваат ако се изгласат уставните измени, дури имаше нели најава дека тоа треба да се случи уште пред да се изгласа новата влада, како планирате тоа да го изведете? Прво ќе ми дозволите еден коментар за коментарот на Бујар Османи и Артан Груби. Тие коментираа пред 10 месеци дека има 8 сигурни и уште 5-6 други пратеници на ВМРО ДПМН кои што ќе гласаат за внесување на бугарите во уставот и дека тоа било проевропско крило со кое што тие разговарали, дека сигурни биле, прашање на ден било кога ќе се внесе процесот во собрание и ќе се гласа на оваа тема, затоа што имале сигурни пратеници. Еве сме 6 месеци подоцна, разбиена таа лага како мевро цапуница и оваа лага ќе биде исто така разбиена како мевро цапуница. Зошто е тоа така? Затоа што Бујар Османи прво не разговара со структури во ВМРО ДПМН. Тој е персона нон грата во ВМРО ДПМН. Зошто? Затоа што се представува за својата лична PR кариера, за својата лична продажба во странски институции утре ден да работи некаде, затоа што знае дека со новата влада нема да има работа, и тоа е најлесното што може нешто му се случи, тој се обидува да се продава дека тој е миротворецот, тој е дилмейкерот во Македонија, тој ги решава проблемите на граѓаните, а исплашено тоа што ВМРО ДПМН не поминува недела да извади нов скандал за ДУИ, ќе потсетам на синот на внукот на Али Ахмети, со петардите, со купувањето на Соравија, ќе потсетам за Еуровија, компанијата која што постојано се ангажираат за нивни проекти и безброј други десетици проекти во кои што се вклучени другарите на Артан Груби и Бујар Османи, исплашени од тоа што ВМРО ДПМН го прави секоја недела, тие се обидуваат да се занимаваат со внатрепартиски игри во ВМРО ДПМН. Да, како ќе го решите, вака да, ми кажа, во интересно време, во лифт да, додека патував и така натаму. Е, сега се вратам на решението на проблемот. Прво, ние како партија сме кажале дека ДУИ воопшто не е партнер со кој што би сакале да разговараме за идната влада. Така што желбите на ДУИ можат да ги спорачуваат кај Димитар Ковачевски. Тој гледам дека успешно овие 3-4 години им ги спорачуваше тоа што ДУИ посака, се само го реализира. Ние си имаме програма. Во таа програма многу прецизно се наведени работите кои што ќе ги реализираме, планираме да ги реализираме и сме подготвени на ниво на програма да разговараме со потенцијален партнер кај албанските гласачи, кои што албанските гласачи ќе го изберат и со нив да разговараме како да формираме следната влада врз основа на принципијални услови. Ако но и ние ќе имаме услов? Програма. Каков услов? Ако има услов да се изгласат прво уставните измени? Ние ставот за уставните измени се го кажале. Прво гаранции, второ имплементација на пресудите на судот за човекови права од Страсбург во Бугарија за да покажи Бугарија добрососедски односи, а потоа можеме да разговараме за некаква имплементација на уставни измени, но на патот кон Европската унија. Не можеме да разговараме сега кога вратата е се уште затворена. На истата тема Деспотовски, потоа ќе ве прашам околу ова што го бараат Дујеве, Таравари прво велеше дека ќе бараат и они да се избира претседател во собрание, сега вика ќе разговараме, не е тоа услов. Меѓутоа, што конкретно мислите околу овој услов?
Кисов што го испорачува. Не само ќе коментираме еден дел, ми само не е. И околу председателот во собрание. Не е стварно насочено, да, не е стварно насочено кон Стефан, меѓутоа многу ми е интересно кога слушам како носители на јавни функции од ВМРО-ДПМНЕ, посебно генерацијата што е, да кажеме, што фати делот од претходното владење на Никола Груевски, зборуваат и фрлаат со дрво и камење кон дуј. Значи, ја сосема случајно имаше скоро изјава, односно некоја препорака од мислам дека беше Мијатович или како се каже. Дуња Мијатович. Дуња во однос на автентично докумање во собрање за хашките случаи. Тоа беше 2011 или 2013, кога сложно ВМРО-ДПМНЕ дуи, си седна се договорија пред конституирање на новата влада. Тогаш во собрание, фактички од нигде никаде до иницијативата, и си дигна рака за тоа што му трябваше токму на Али Ахмети на структурата која што вие зборувате. Повторно кажам, те молам, не ме го сватиш ова лично кон тебе, затоа што ова е стварно некој време кое што мислам дека многу, многу зад тебе. Меѓутоа, морав да го искоментирам. Во однос на прашањето за, извини... Околу председателот Албанец, го слушнавме Арбара Деми денеска вели дека ова ќе биде дури услов и... председател на државата да се избира во собранието дури и пред вториот круг. Што знаете значи... го, значи пак ќе збор... значи, па мора зборуваме за приоритет. Очекувате ли на тој начин да речеме условување од ДУИ за поддршката, да кажеме, на евентуално на вашиот председател? Па ја мислам дека не функционираме со условување, ниту ние, ниту ВМРО-ДПМНЕ, очигледно тоа што го слушна се од Стефан. Па тоа е број 1, број 2, стварно мислам дека е приоритет да дискутираме сега во моментов на сега председателски избори за кои што патем речено истите луѓе кажуваат дека не ниту ќе го бојкотираме, значи ќе имаме успешен. На крајот на денот зависи од сите партии, не зависи од еден дали ќе имаме успешен или неуспешен второк, значи избран председател кој што има мандат 5 години, навистина не е потребно што сега да му го креираме наследникот. Стварно имаме поприоритетни прашања кои што треба да решаваме. Оваа дискусија сега што дискутиравме во аспект на уставните измени и продолжување на процесот на преговори со ЕУ, навистина поприоритетна. Ако веќе дискутираме за некаков тип на пристап, крстате го условија кои сакате седно во разговорите. Така што е мојот став уствари го каже веројатно и предискочи партискиот став на СДСМ, а тоа е дека прво не мислам дека е приоритет и второ ако ме прашате лично како член, партијата веројатно нема. Мислам во моментот повторно кажам веројатно нема да излегува со тврди решенија, меѓутоа како член ако ме прашате на СДСМ, ја мислам дека постојниот модел е добар модел. Затоа што и онака позицијата на председателот е релативно подредена на извршното на законодавната власт. Да, ќе му се зададе уште на собранието каде што правениците буквално ќе станат себотни. Мислам дека непосредниот избор од страна на граѓаните му дава тежина и му возможува да биде каков таков баланс извршнати на другите гранки на власт. Така што постојниот модел според мене сосем ок. Може дискутираме кога што дискутираше за цензусот и така натаму, се е тоа ок, се е тоа легитимно, веќе се случуваат и дискусии. Но и тоа промена на моделот прво апсолутно не е приоритет на сеа и второ стварно треба да видиме за и против овие елементи кои што ги дискутираме. Дуј прво Веле Андоновски, министер Албанец, па премиер Албанец, сега председател Албанец, некако тоа е новиот. Не заборавате да. Зелената агенда измени. Да, добро. По потреба. Зависно, тоа беше за... Ке ми дозволи за... една политичка дали, малку... ВМРО-ДПМНЕ не останува дефинитивно цврсто на тој став дека воопшто не треба да се разговара околу оваа тема дека, и дека треба да се игнорираат ваквите малку предлози. Малку правен и политички одговор ќе давам нова прашање, затоа што мислам дека вреди дискусијата која што ја отпочна Јоана, тоа е дека ние може би треба да размислуваме за засилување на ингеренциите на председателот. Затоа што добар, квалитетен председател избран на функцијата со 400-500 илјади гласови може да биде столбот на баланс на силите во обштеството и да даде дополнителен ефект на квалитет на демократија во обштеството. За жал, последниве 5 години тоа не го гледаме, морам да бидам вака брутално искрен. Председателот ги користеше моментите кога јавноста тоа го посакуваше да биде интересен, па кажуваше некои ставови, па потоа за 24-48 саата, во зависност од кујната во СДСМ, го менуваше својот став. Сме имале такви моменти во минатото, да не бидам сватен погрешно, и председатели поддржани од ВМРО-ДПМ имале некојаш такви позиции. Но моето мислење е кога ние треба да размислуваме прво на намалување или укинување на цензусот за избор во вториот круг, затоа што цела Европа се движи кон тоа да не се форсира по секоја цена да 40%
мора да излезат на гласање, и вториот дел да размислуваме дали можеме во делот на безбедноста и на меѓународните односи, особено на овој вториот дел на меѓународните односи, но и на она надзорна законодавна функција која што има председателот, која што значи контрола на кои закони се донесуваат во собранието и дали тие стапуваат на сила, тука можеби треба да размислуваме на едно затврстување на уставните надлежности на председателот. Можеби до сега не сме виделе квалитетен председател на позиција подолго време, да го видиме да се размавне со сиот свој потенцијал. Кога тоа мислам дека ќе го видиме, а се надам дека тоа ќе го видиме после мај месец, ќе видиме дека можеби е потребно да му даваме уште некоја надлежност на председател. Знаете, тоа се случи со Државната комисија за спречување на корупцијата. На почетокот сите беа скептични дали требало тело воопшто да постои, кои му се надлежностите, дали прави нешто, дали е добро. Се покажа во еден мандат дека генерално општеството е задоволно од претходниот состав. И сега одеднаш имате повици од внатре, дајте да им дадеме надлежности да обвинуваат и да гонат предмети и кривично да поднесуваат кривични пријави и така натаму, се со цел затоа што општеството гледа дека може би има некој кој што добро си ја врши работата. Исто ова е на пример за Државниот завод за ревизија. Се надевам дека имаме добро персонално решение после мај во функцијата председател на држава и дека тој председател ќе ни покаже дека повеќе треба размислуваме во оваа насока. Ќе завршам со една реченица. Мислам дека предолго во Македонија во комунизмот правото да гласате ви беше одземено или ускратено. Се гласаше еднаш на 4 години за една политичка партија. Сега доживеавме во овие 30 кусур години да можеме да гласаме почесто. И народот вежбаше демократија, граѓаните вежбаа демократија и денеска веќе имаме созреано граѓанство кое знае што сака и знае како гласа на избори и не мислам дека треба му го ускратиме тоа право, него напротив да му го зголемиме. Зошто не размислуваме за 5, 6, 10 години од денес да имаме електронско гласање на некој локален референдум например. Зошто не размислуваме во таа насока? Деспотовски, вас лично дали ве обескрабруваат еве голем дел од анкетите каде што се дава голема предност на ВМРО ДПМН. Мене лично дали ме обескрабруваат? Не ме обескрабруваат. Очекувате ли тоа да се потврди на изборите или? Не ме обескрабруваат, али очигледно имаат влијание врз ставовите на граѓаните. Односно и ставовите на граѓаните се рефлектираат делумно во анкетите, иако не верам дека сите анкети се прецизни во минатото да се покажувало дека имаме ситуација каде што анкетите велат едно, па резултатите после тоа излегуваат нешто сосема друго. Меѓутоа, еве да прифатиме дека трендовите се тие, да прифатиме. Нема што да прифатиме или не прифатиме, тие се трендовите. Не ме обескрадува заради тоа што мислам дека на време ни дава сосема јасна слика за тоа што е тоа, зашто, еве се зборам за СДСМ, зашто луѓето ни забележуваат. Фактички, каде е просторот, каде што ние треба да понудиме нешто поинако, или го промениме пристапот во комуницирањето за некоја работа. Мислам дека предолго време, моје лично мислење, предолго време посветивме на теми во јавноста кои што... На уставните измени. Например, ќе ја дав како прв пример. Душе го споменав и предходно кога дискутиравме некои од предходните прашања. Иако паралелно со тоа институциите работа и испорачува конкретни резултати, само ќе подсетам века во тие 2-2,5 години колку што ги зборуваме, после Францускиот, значи толку се 2 години. Значи се соочивме со безбедносна криза, односно ситуацијата во Украина, енергетска криза. Значи имаше доста работа за која што релативно успешно ги спроведовме, да кажеме, нашите политики. Меѓутоа, за жал, сето тоа некако падна во. Мислам, тоа не значи дека немало проблеми. Далеко тоа, значи апсолутно сум свесен за тоа, јавно го зборувам. Кампањата што може, но јасно и конкретно решение за тоа како ќе проложи процесот на преговори со Европската Унија, многу јасни и конкретни решенија во делот на економијата, научени од и врз база на она што е остварено до сега, резултатите кои што се неспорни, можеме дискутираме на тема што беше актуелна денојево во јавноста, колку е порастот на трошоците за живот постојан, меѓутоа фактот дека имаме пораст на животниот стандард, очекувањата на луѓето се уште поголеми, тоа е добро и така и треба да биде, само тоа е единствениот начин со кој што ги движи работите напред. Меѓутоа мора да понудиме јасни кадровски решенија. Мора да понудиме јасни, повторно кажам, 3, 4, 5 чекори проекти, крстате ги како сакате, кои што ќе ги реализира владата на СДСМ во новиот мандат, во првите 3 или 6 месеци. Значи мора да бидам многу прецизни. Така што, значи, повторно кажам, не ме обескрабрува заради тоа што прецизно ни нуди. Ако сакаме да читаме, сакаме, ако сакаме да разбереме, сакаме, ако сакаме да бидеме самокритични, веројатно сме. Каков е ставот на луѓето? И
што е она каде што очекува дека ние можеби би понудиле нешто што е поразлично тоа што го нудиме досега. Според некои анкети на СДСВ им се прогнозираат најмногу до 30 претеници. ВМРО ДПМН велеше 54-56. Реално колку претеници очекувате Антоновски? Па јас би бил оптимист, но нема да коментирам бројки. Мислам дека фрустрацијата која што граѓаните имаат кон СДСМ и ДУИ како склоп, а не поединечно кон поединечни кадровски решенија, туку како склоп, затоа што видите, не може да зборуваме за успеси на СДСМ ако ветувањето за фабрика за електрични автомобили во Тетово не е реализирано. И таа сум го слушал Јован како коментира дека имаат надлежност други институции, општината треба да даде некоја друга институција да потврди и така натаму, но кога вие сте ветеле фабрика и не сте испорачале, граѓанинот нема гајле дали тоа било надлежност на една институција, на друга или на трета. Сте ветеле, не сте испорачале. Google и Facebook може уште чекаат на границата, не знам дали нив им барат пасош или не им барат. Поентата што е? Мислам дека таа фрустрација која што имаат граѓаните ќе се излее на овие избори и ќе гласа доминантно опозиција. Сигурен сум дека во најголем процент тоа ќе биде за ВМРО ДПМН и коалицијата. Наша задача ќе биде во наредниот период да понудиме реални, остварливи, конзервативни решенија. Зошто велам конзервативни? Затоа што не смееме да паушално ветуваме дека пари ќе врнат од облаците и дека мети млеко ќе тече по улиците, живот за сите, едно општество за сите и така натаму. Току многу конкретни мерки, многу прецизни, добро премерени и внимателно сорочени, кои што на граѓаните ќе им дават надеж дека може во Македонија да успеат работите. И дека со чекори кои што се крупни, реформски, трансформациони, ние можеме да направиме сериозна промена. И во последниот дел, тие чекори ќе треба да бидат пропратени со сериозна кадровска понуда, која што по мене мислам дека ВМРО ДПМН има потенцијал да ја даде. Знаете, за ВМРО ДПМН важи едно правило, тоа што ќе го вети во програмата, го реализира. Тие работи што се напишани во програмата ќе се реализираат. Може би не се многу, некогаш помалку, некогаш повеќе, некогаш на некого не му се допаѓаат, некогаш му се допаѓаат, но тоа што е напишано се реализира. За да се реализира, ние веќе работиме сериозно на екипирање на тимови кои што ќе работат во поединечни области и кои што ќе започнат со реализација на зацртаните решенија уште од првиот ден. Сериозни тимови во партијата работат на размислување како да се поставиме за одредени сериозни крупни прашања, предизвици денот потоа. Веќе не размислуваме само исклучиво за кампања како да бидеме поинтересни пред гласачите, туку како да сработиме денот потоа. Затоа што сме свесни, еве краткото искуство во техничката влада покажува дека државата е целосно разорена, системот не функционира во сите области, не без да ги набројувам. И свесноста за таквите состојби направи многу предпазливи во тоа што ќе оветуваме, но во исто време веднаш размислуваме што се чекорите за подобрување. Затоа што време за чекање ВМРО ДПМН нема да има, не затоа што ние не би сакале 4 годишен мандат, е 4 годишен мандат, но толку се разочарани граѓаните што ќе бараат брзи резултати, ќе бараат резултати веднаш. Ако ги испорачаме или ако покажаме желба дека еве сме се справуваме со проблемите, јас сум сигурен дека за 6 месеци ќе разбудиме надежта кај луѓето. И тогаш ќе почнат да се приклучуваат и други кои што во моментов се разочарани во приватен сектор, можеби се иселиле привремено или трајно, ќе се вратат и ќе помогнат во процесите. Имаме едно такво искуство 2006-та, беше позитивно 2-3 години, во кои што експерти, практичари од странство менаџери дојдоа да помогнат. Јас се надевам дека ќе кажеме сега со новиот тим резултати и дека за 6 месеци повторно ќе имаме луѓе кои што ќе сакаат да помогнат. Спутовски, опозицијата најчесто вели економијата е во колапс, ништо не се случува на економски план, имаме најслаби резултати во регионот, инфлација не знам колку проценти. Според вас, кои се тие ефекти кои што граѓаните би ги почувствувале? Продолжување на растот на реалните плати. Внимателно го слушав Стефан, се надевам дека не се однесуваше на мене коментарот за Google, за Facebook, затоа што политиката на неодговорна власт очигледно е веќе во најав. Сакам да кажам, иако уште не треба ги сочекаме резултатите, видиме како ќе излезе, пошто и имаме процес и до 8 мај и после 8 мај. Чи она што успеа да го прочитам беше и јавно промовирано токму од председателот на партијата ВМРО ДПМН дека основен стоп во политика на привлекување на странски инвестиции ќе не биде тоа што ќе го скратиме данокот на добивка од 10 на 5%. Што е вака примамливо на почеток. Освен фактот дека ќе кошта не знам колку милиони евро државен буџет и втората многу поинтересна работа што ризикува да стави Македонија на црна листа на некооперативни даночни јурисдикции.
Зашто? Заради тоа што имате во исто време ГОСОН, значи глобални, тоа се најразвиени земји, и ОЕЦД, како референтна организација на, на развиените западни пазарни економии, се заговара моментот зголемување на глобалната, глобалниот данок на добивка, токму заради спречување на, на ваков тип на, на, на иницијативи од 10 на 15%. Така што не можам да сватам дека се, од една страна велите сериозно седнавме и се посветивме да работиме да го направиме тоа, а од друга страна, сосема игнорирате тоа што се случува на глобално ниво. Значи, повторно се седиме у затворена зграда, канцеларија, кај да, и се пишуваме програми. Ако... Така што, секунда само, да. А, така што, фокусот ќе остане како и до сега. Значи, конкретно, работни места, плати. И да, тоа е еден од начините, не велам дека е доволно, реално ли да се вети просечна плата од 1000 евра? Остварливо, минимално остварливо, затоа што ветивме 500, сега е веќе на 650. Остварливо. Се согласувам. Имало инфлација во, во меѓувреме. Да, но ќе треба да се согласувате другите плати во јавен сектор. Се согласувам и со тоа. Меѓутоа, трендот е започнат. Значи, ајде, за зоните ќе зборуваме, ајде, бидејќи сум тука. Значи, веќе зборуваме за плати кои што е 45-50 000 денари преработувачка индустрија. Па кажам, може би не е тоа доволно за да ги задржиме луѓето, затоа што имате и здравство и образование и животна средина, затоа треба да дискутираме. Тоа треба да добие добар дел од, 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 од програмата, затоа што и тоа е дел од економскиот пакет. Не е само парите и платите. Меѓутоа, продолжување, значи, сме покажале дека некаде можеме и знаеме да испорачаме. Оно е мит дека ВМРО ДПМН како политичка партија е добра за државата од аспект на економијата, целосно го разбива. И одговорност тоа позади тоа со бројки можеме да соочиме кога сакате со вас со било кој дел од економскиот тек на ВМРО ДПМН. Така што она што треба да го најде место во програмата токму тоа. Можеби знаете како е. Чи она што го имаме како модел на функционирање за странските компании во рамки на зоните да го пресликаме да функционира за сите компании во рамки на цела држава. Да речеме, полесен пристап до јавни услуги, сериозно многу вложување во, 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 во инфраструктура, програми за поддршка на раст на продуктивноста на трудот што ги бутка платите нагоре, сите тие елементи што се покажале успешни на едно место, да ги пресликаме секаде. И достижно е. Апсолутно е достижно. Добро. Ако може да одговорам, ова е разликата во концепти и беше многу прецизен ова. Концептот на СДСМ е како и до сега, тоа е нали Ахмет исто концептот. На ВМРО ДПМН е нови мерки. Вие кажавте, треба да продолжиме како и до сега, ве цитирам. За седа сама зборував јас. Да, во ред, ама тоа е на Али Ахмет изрека, не, не е ваша, ама добро. Добро. Поентата која е? ВМРО ДПМН ги формираше слободните економски зони? Не, седа сама ги формирал слободните економски зони. Ги донесе не најголемите. Мисля, сега от ме прекинувате, во ниједен збор не ве, не ве прекинува. Ајде, нема јас не се сеќавам дека имаше фабрика во Бунарджик во времето на СДСМ. Првата фабрика е донесена најголемите фабрики на СДСМ од 2006. Па добро, да оставам да разговарате вие, така па. Епа, ама сега не може да се кажуваме паушално. Ама јас не ви прекинав, покажувавте 1001 грешка и јас фактически ве почитувам и заради тоа не ви влегов во збор. Вие би требало да одговорите на пример зошто плаќате странски адвокати од неколку милиони евра јавна набавка во ТИРС? Зашто плаќате адвокати странски од неколку компанија од 2 милиони евра за следење на проекти? Тие две работи би било вака интересно да ги одговорите. Странски адвокати од неколку милиони евра не во рамки на ТИРС. Зборам, мислам дека се од една северна соседна држава на Македонија. Но не се, да се развие, добро да се развие аргументот, затоа што веќе дискутираме што ВМРО нуди и дали е тоа доволно добро или не е доволно добро. По примерот на мали европски држави, кои што исто така имаат олеснителна даночна политика или една реверзна, реверзно даночување, реверзна прогресија на данокот, за оние кои што се сметаат дека своите големи финансиски центри сакаат да ги донесат во Македонија, точно е, сакаме да предложиме намалување на данокот на добивка. Зошто? Затоа што преселувајќи ги финансиските центри, ние досега нема, имаме нула приход од тој данок на добивка, би имале многу сериозни приходи. Со тие приходи ќе финансираме градинки наместо странски адвокати, училишта, патишта, не, водоводи и така натаму. Е, сега вториот аспект. Како сега само вработува, да видиме, како и до сега. Јас имам незаконско вработување, например, во училиште во Чашка и во да, македонска радиодифузија. Базирано на, базирано на одлука на влада, не базирано на некој сам што се одлучил. Имено владата во ноември одлучува дека ќе им наложи со заклучок на сите државни институции во рокот 7 дена државните институции кои што дават согласност за вработување, наместо во рокот од 30 дена, да дадат исклучиво позитивно мислење за вработување трајно на луѓе кои што претходно биле вработени привремено. И ова може би било ок, ако е закон. Но не е закон, е заклучок на влада, кој што оди во спротивно со законот. Зашто? Зашто законот бара вработување врз основа на мерит, на квалитет, на критериуми, на отворен повик.
институциите во рокот 7 дена трчаат, наместо во рокот 30 дена, го притискаат Министерството за информатичко општество и администрација да даде позитивно исклучително мислење, затоа што тоа го бара владата. И во десетици случаи кои што успеав да ги најдам овие денови, Министерството дава позитивно мислење без внатре да се потпише административниот службеник. Само министерот се потпиша. Зошто? Затоа што секој од овие предмети има недостаток. Такво е училиштето во Чашка, например, ова Тодор Јанев, што правеа протести за незаконско постапување на директорот, во кој што незаконски се утврдува категорија Г4, која што не дозволена за секретар на училиштето. Зошто? За тој може да се вработи и да добие повисока плата. Отворено е вечерва, го повикувам градоначалникот да си го поништи овој правилник за систематизација, да си ја смени директорката, затоа што градоначалникот од ЦСМ, но си има проблеми самиот со директорката, и да си поведе внимание дали овде имам јас сомнеше за фалсификување на документи во овој случај. Во другите институции, јас го спомнав јавно и МНР, се дава погрешна систематизација која што не е во согласност со балансерите. Зашто? За може да се вработат луѓе кои што му одговараат на министерот. Министерот во МИОА молчи, 30 дена молчи, после 30-тиот ден се рачуна за позитивно мислењето. Следниот ден министерот веќе може да вработува. Е, тоа е начинот на кој што вработува ССМ. Вие немате голем број на распишани нови вработувања. Јас можам да набројам десетици, стотици огромни странски инвестиции донесени во времето на ВМРО ДПМН. Во ред, тоа време имаше и свои негативни страни, јас се согласувам. Но имаме десетина нови тирзови отворени. Колку тирзови имаме отворени во последниве 6 години? Дали во тирзовите имаме нови фабрики, може ќе набројите една или две, може би Google ќе го набројите, може би ова Айго ќе набројите од тетово. Но нема, луѓето се свесни, одат, патуваат, гледаат дека апсолутно ништо ново не се случува. Што се случува? Постоечките фабрики ја реинвестираат својата добивка и заради тоа е зголемена бројката која што номинално е зголемена. Но во пракса вие немате нови компании, вие повторно ги гледате компаниите кои што ги донесе ВМРО ДПМН. Јас ќе се радував да има нови компании. Јас ќе бев првиот кој што ќе ги поздравеше тие нови компании. Но вие имате најава најголеми странски инвестиции во историјата на државата. Една од тие, најава вика во наредните 4 години ќе вработи 4000 вработувања, колку има сега 20. Па тоа е 150 има тоа личи само, а колку наевте 4000, така? За 10 години 150 вработувања. За 10 години 4000, а сега 150. А што си тоа ќе го спориме дека па ја вие не можам да разберам потребата сведат сведат тоа поентата. Па знаеш, не знаеш што е мое сега да кажам секунда. Прецизен во 2016 година работеле 6200 луѓе со минималец. Ај вака да бидеме брутални, значи апсолутно со минималец. Нема проблем. Океј. Сите имаме пријатели кои што работат таму. 4-та, па имаме да, па затоа изборам. Имаме. Во 2024, затоа што тоаш не беше приоритет сечење на ленти и да се фалиме колку сме успешни по светот. Само компанија. Секунда, така е да, секако биле нови. 10 години, 11 години биле нови, така. Па Дрексел Мајер и седеле 11 години, така, не се Кромерти, Шуверти. Седеле 11 години во држава и најнаш кога дојде СДСМ, најнаш им текна вработувати од 6000 стигна до 18000. Извини се проверуваат бројки да агенција за вработување. Многу едноставно. Истите компании кои што во него 2015-16 ги формираа двете најголеми Greenfield се Јагео и Герасхаймер нема допирна точка со ВМРО ДПМН. Не сум сигурен дека немаат. Дали се дали една од нив е фирма Керка на веќе постоечка компанија? Не е фирма Керка, ја купи таа фирма Стефан. Проверете си ги во податоците. Е па ама не може, ама точи за податоци. За крај. Па не може да биде фирма Керка која ја купила, фирма мајка е. Има сосема има голема разлика. Па не, голема разлика. Ама не се поврзани една со друга или не се сега? Па ја купила. Е па значи се поврзани. Не, тие што ги донесоа тие ја купила таа компанија која што веќе е присутна на пазар. Не, не, не. Таа што е значи таа васката компанија купи компанија која што вие сте однеле во државата. Има голема разлика. Тука во Македонија купи или негде во светот? Во светот глобално купи. Зошто ја донесе тука во Македонија? Затоа што ја привлече постоечката компанија. Потпишавме договор претходно со нив. Затоа што вие направивте нешто радикално, некоја промена радикална? Никаква промена. Бројките зборуваат сами по себе, да, радикално на промениме. Не се фокусираме више на слоганот Македонија е земја со ефтина работна сила. Не ги продаваме луѓето, Стефан. Тоа е суштинската разлика меѓу СДСМ и ВМРО. Ако не, не ги продаваме луѓето, вие продавате луѓето, односно ВМРО ДПМН не продаваше. ВМРО ДПМН се грижеше за луѓето. Не се грижеше со 9000 затоа со зоната. Знаеш како ако сакаме, не е точно, да, истата турска компанија за која што зоната Ранковци ја дадовте не вие, владата на ВМРО ДПМН советување плата од 8.500 денари е два измкнавме од стечај. Е таа беше успешната странска инвестиција. На фирмава за производство на електрични возила. Нула. Сегаш да провериш јавни финанси, имате дополнителен заменик ми потпиша, можеме што тоа да потпишам. Уште што можам да потпишам? Нула денари без да ви дојде инвестиција, вие немате една инвестиција. Не, значи не можеш да му обвинеш дека него штитиме јавниот интерес. И не, нема дуле там во авантура како вие што го правите тоа, за да можам да се оправдам дека нешто сме почнале да правиме. Чебрен, една авантура.
што гасната централа во Скопје, втора авантура. Централа во Скопје, трета авантура, електричните возила во Титово, трета авантура. Ниту денар не потрошено за тоа. Авантура не гледате граѓаните дека живеат во сиромаштија, тоа е проблем. Значи ја многу добро гледам и многу добро знам на што се фокусирам. Извини, Македонија не е земја на ефтина работна сила. Ако тоа концептот сме Македонија е земја на сиромашни граѓани. Не, Македонија не е земја на ефтина работна сила. Сиромашни граѓани стануваат заради тоа што вие спроведувате таква политика во континуитет и сад дополнително ќе го соромашуваме со тоа што ќе ставаме државата на стална листа, ќе ставаме, па види, многу успешно функционирате на локално, на локално ниво, само за жал тоа никој не дискутира. Имате 2,5 години власт на локално ниво. Е, па прашате граѓаните ефектите колку се задоволни од услугите на локално ниво. Не, можеме само да дискутираме колку го бројат. Така, меѓутоа, колку има во меѓувремено вработени по договор на дело, колку се зголемени трошоците за договор на дело. Може би тие бројки се под комисија. Ајде, слободно, коментирате ги. Не, па ги дискутираме следниот пат, нема проблем. Но видете ги перцепциите. Но сусема, на крај, ќе биде првиот круг од претседателските избори, буквално што се вели ветер во грб за она што ќе се случува на 8-ми и на вториот круг од претседателските и на парламентарните избори. Лично што очекувате за вашите претседателски кандидати во првиот круг? Многу накосо Деспутовски и Андреевски. Што очекуваме? Да влезу во втор круг. И потоа да добиде. Со колкава предност ми беше прашањето со на колку глас? Конкурентен резултат во секој случај. Да, добро. Андоновски? Па не очекувам конкурентен резултат на кандидатот на СДСМ. Мислам дека ќе биде борба на кандидатот на СДСМ, на ДУИ, на Алијанса за албанците, на Левица за второ место. Да. А кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде далеко напред. И благодарам многу. Секако има уште многу прашања, граѓаните ги интересира многу економија, верувам во некоја друга пригода ќе посветиме и повеќе простор за тоа. Ви благодарам Стефан Андоновски, дополнителен заменик министер за во информатичко општество и директорот на ТИРС од СДСМ Јован Деспотовски. Како и увек, како и секогаш, што би се рекло, да, секогаш се почитувате и во вашето гостување во вакви дебати. Ви благодарам многу и благодарам и на гледачите за вниманието. Останете со канал 5.